чуємо, не чуємо, йди. Еліс, я маю посебен повод, найубав повод покаяниця. Значи, треба да ги прогласиме актуелните првци на прва женска фудбалска лига на Македонија за 2019-2020. На почеток сакам да погледам главачелничката на македонска семеница Сонја Стаменковска да ме поздрави со неколку зборови. Почитувани најмили првци, првакиње би рекла, јас сум жена градоначалник. Вие сте нашата гордост. Чест ми е да ве поздравам прво вас, вашиот стручен тим, тренерот Зоки Златковски, кој што знам дека го обожавате. Представниците на Фудбалската федерација на Македонија, тука е директорот на јавното комунално предпријатие Владко Андоновски, кој што се грижат да играте на вака убав терен. Ја користам можноста да ви честитам за вашиот успех. Знам дека нема да е последен. Знам дека секој нареден ќе биде уште поголем. Со радост го гледам овој преубав пехар и мене ми е гордо што ќе биде во вашите раци и што ќе ги краси вашите простори. Ви посакувам уште еднаш да бидете уште похрабри, уште посилни, уште подобри. Не да се горде само македонска каменица со вас, туку и целата држава. Знам дека и надвор ќе бидете за пример. Ви посакувам да сте живи, здрави, големи успеси и да се видиме на частење. The name of the game. Е, сега вака сакаме да ги почитаме сите поединечно, сите заслужни за овај голем пекар, мислам до сега неповторлив. Значи, ЖФК Каменица Саса, Олгица Арсова Блман. Но тука и Марија Јаневска голмана, постраја ми неизе. Идеме Мариковска Анастасија. Јошевска Кристина. Ристовска Ана. И Ристовска Дајана. Николовска Вероника. Андреевска Ленче. Рабија Дервиш. Нацева Маријана. Панеска Елена. Стоименовска Антонијела. Ангеловска Маринела. Николовска Фале. Николовска Леонора. Мариковска Стефанија. Талевска Мила. Ангеловска Маринела. Стаменковска Меланија. Стојковска Ели.
Димитровска она. Мисовска Глория. Стояновска Николия. И Мартин Златковски. Е, сега мора да ги поздравиме и тимот на ЖПК САСА. Доктор Стойковски, драги. Представник Ангеловски Горан. Тренер Стойковски Симон. Шеф на стручен штаб Зоран Златковски. Спортски директор Ивелина Златковска. И капитенът за край. Моника Георгиева. Значи Пехарот ги го додели представникот Футболската федерација на Македонија, одговорниот за женски футболски, за женски футбол господин Пуштин Јума. Аре, аплодисменти да ме чуеме! Футболска лига за 2019-2020! Супаде Каменица САСА!
srce što ja nosim. Aktuelni prvenac je naprema ženska fudbalska liga na Makedonija za 2019-2020. ŽFK Kamenica Sasa.